Во општината Зрновци постојат неколку локалитети кои се интересни и атрактивни за туристите. Археолошкиот локалитет Моробиздон во селото Мородвис со четирите откриени цркви врамени од 4 до 13 век, потоа петвековните чинари во Мородвис, кои од неодамна се ставени под заштита на државата, како и Морошка и Видовишка река, се посетени локалитети од голем број туристи и намерници. Во овој контекст ќе ги споменеме и црковните објекти во општината, од кои секако значајно место има црквата Свети Димитрија во селото Зрновци, градена во 70-тите години на 19 век. Согласно секторската студија за заштита на природното наследство, изработена уште во 1999 година за потребите на просторниот план на Република Македонија на национално ниво, во подрачјето на општината Зрновци се евидентирани две интересни подрачја од особено значење. Се работи за река Уломија, односно изворите на Зрновска река во близина на врвот Лисец на планината Плачковица, како посебен природен резерват, како и Зрновска река, како предлог за заштита во категоријата научно-истражувачки природни резервати. Општината Зрновци со напорите што ги прави за заштита и презентација на културното и природното наследство и богатство на овој крај, е на добар пат и овие две подрачја поврзани со атрактивните извори на Зрновска река на локалитетот Уломија да бидат заштитени, а пак самата Зрновска река во иднина да прерасне во научно-истражувачки природен резерват, од кој ќе учат голем број ученици и студенти, истражувајќи ги ендемските видови на флората и фауната во овој дел од општината.